Изминатите неколку дена сведоци бевме на вода со чуден и непријатен вкус и мирис. Не беше битолската, она на која сме навикнати. Дури и зовриена таа имаше чуден мирис и вкус. Стравот најпрво се виде на социјалните мрежи, каде луѓето се прашуваа што се случува со водата која пиеме, а тоа пак ги натера битолчани веднаш да се растрчат низ продавниците и да си купат вода во шише. Директорот на јавното предпријатие Водовод за Тера телевизија објасни дека се случило нешто со водата, но дека и тие испитуваат што ја направила водата со непријатен вкус и мирис. Но вели најважно од се е што во тие два дена и покрај тоа што била чудна, водата била хемиски и бактериолошки исправна, што значи дека не можела да има негативно влијание врз организмот на човекот. Директорот на Водовод објасни дека после поројните дождови дојде до промена на водата, тие интервенирале како и во други случаи со хлор и се случила и за нив непозната реакција, која веднаш ја почувствуваа корисниците. Но штетна не била, а се подсетиле дека пред 20 години нешто вакво слично се случило како и деновиве и уверува дека нема место за паника. Сега водата е како порано, а тие ќе ги чекаат анализите за да утврдат што точно се случило.